ISEC je studentska organizacija koja je što je vodena od različno studenti i se najmnogo se zanimava sa razmenom na studenti vo stranstvo, nadvor Makedonije i vo Makedonija. И ISEC сега има отворен конкурс и отворен повик за ново членство. И со тоа што членовите членови во ISEC ќе добијат разни вештини со што ќе работат, дали тоа да се презентациски, комуникациски вештини или вештини за јавно говорење, значи ќе добијат многу вештини кои што може да се да бидат за војднина многу потребни ако се занимаваат со одредени области како што имаме ние, како што се поврзани со нашите области. Нашите области ги имаме како финанси, маркетинг, IT, односи со надворешни односи со ентитетите, значи со компаниите, исто така и правиме проекти и друго. И отворениот повик трае до 22 септември и може да заинтересираните да аплицираат на веб страната на ISEC Македонија, isec.org.mk. Студентите, значи, најпрво ќе добијат едно искуство, кое што со тоа што се занимаваме со пракси, може да добијат едно искуство, културно искуство, за тоа што имаме практиканти кои што идат од другите европски земји или од светот, може да се запознаат со нова култура. Исто така со нив да го совршуваат и нивниот англиски јазик, со што англиски јазик не е официален јазик во ISEC. И како што спомнав, значи тие може да исто така зашто се работиме на одредени проекти, може да добијат искуство во проект менеджмент. Како и што така комуникација со одредени компании, јавното говорење, однесување со бизнис партнери и одредени вештини кои што други вештини, бизнис вештини или комуникациски вештини што ќе бидат вистина доволно добри за нив.